И конечно, верувале или не, боговите се смилуваа и рекоа: „Нека биде светлина.“ И би светлина. Е, сега додуша, дали е би или не е би, или може би ксенон, не може да знае. Ма знаеш како, нека е здрава и жива, само нека свети, нека сија. Оти срамота е, море, човек. Срамота е, 21 век, 2025 година, не ми се верува овие зборови колку пати ги имам речено во видео. Срамота е струја да нема цел ден, еј, цел ден. Прво е пекол жешко, пукнаа луѓе. Друго, не можеш ништо да си изготви. Цел ден ништо не можеш да направиш. Трето, има стари луѓе. Е, него стариот нашиот 102 годинава полни. Макар што него ништо не му е, други луѓе припаѓаат тука, ама нема врска. Четврто, известување никакво кај народот, море. Значи ти може мислиш дека ако клаиш на еден медиум некаде, дека ќе биде известување. Но тоа не е известување, не гледат сите луѓе еден медиум. Така како што знаете да ги најдете кога ви требат парината, така треба знаете и да ги најдете да му стигне некој порача или нешто, си знаат луѓето денови унапред дека треба се спремат за тој ден, иначе кај ќе се спремат. И петто или шесто, не знам која беше таму, срамота е од странците, море, знаете колку странци има сега? Ами диаспората ни се врати, лето е. И тие и ние навикнати сме на глупости, знаеме дека очекуваме дека нема се да функционира како што треба во текот на денот. Јасно ни е како функционира кај. Ама тие не се навикнати. Тие ко заминаа имаше повеќе струја од што има сега. И затоа дошол од онаму од негде од џенем, ќе уклучи фризата, ерконо ќе го уклучи, струја нема. Ќе речат: „Море, а дојсовне горештината од асралија.“ Дај да не се зазборувам, јас дури има струја да маниме шпица да снимиме, оти шо знаеш, може да го снема секој момент. Ајде, бате, пуштај шпица. Кај сте, бе, диаспоро златна, бе? Од кога се не, од лани се немаме виден. Затоа што лани беше дија неспоразум, сега споразум ќе биди работа, си вела. Значи, сегде во светот предвесник на летото се птици, не знам, штркови, чуда, ти реков ми рече, само кај нас е диаспората. А затопли, одма почнува да иде. А и плюс лето, децата се распуштат од училишта, се слободни, се нон-стоп излезени. Диаспората е дојдена да прошета, нон-стоп излезена. Битола е, бате, во полн цут, не знам за другите градови, ама овде а затопли времето, убајна е да ти е мерак по широк сокак да прошеташ. Вака, додуша не можеш ни да прошеташ од што има народ. Треба малце низ луѓе да врвиш да се туркаш. А малце сме одвикнати од короната наваму од туркање во луѓе, морам да речам. Ама нема врска, бе, брат, ме враќа назад во времето, спомени ми враќа кој видам многу луѓе, оти порано имаше слика негде 2011, 12 од широк сокак, нема игла кај да фрлиш одозгора. Сега барем има кај поминиш, тоаш вака одевме залепени еден за еден. Од сатот додолу 3 сати да слегва. Сега се слегва за 15 минути, ама пак убо е, знаеш, народ, гледаш сите насмеани, сите расположени. Пошто цел ден пекол жешко време ги убива начисто луѓето и сега ќе залади малце, ќе освежи воздухот. Сега додуша во Скопје не ви освежва, не знаете како е толку навечер да освежи нешто, ама тие што се понастрана и погоре малце, си знаат. Цел народ излегва да се освежи, да прошета, да излези од дома малце, да земи воздух. Па ќе видиш нови родители со дечиња, со колички, со мали деца, со големи, па сите насмеани, трчат наваму натаму, бајна, брат. Си викаш, шо сторе народ ова Битолата, немаше толку народ. Од каде олку народ вака? Туку одиш, одиш и слушаш од негде. Beautiful! Значи, многу ти е beautiful. Absolutely stunning. И си викаш, е, шо била работата? Абре, роднињево ни дошле. Штубо. И одма имаш стандард муавет од некој што ќе му иди фамилија од негде. Ајде, ајде, ќе падни некој доларче. Не велат сите, ама некој во фамилијата ќе се погоди што му е само таму му, само во парите му или во казината му и одма во доларите му. Да не му текни случајно него да однеси да дај нешто натаму. Не, бате, само тие треба него да му дават. Нема проблем. И како што си одиш по широк сокак, си слушаш од по некоја страна. Шо англиски, шо шведски, германски тро послабо, пошто обично луѓето од Германија работат и се враќат. И тука се на неколку месеци одат, знаеш. Не зафаќат до толку со германски, си го држат македонското таму. Овие што живеат, живеат Шведска, Норвешка, ваму таму, нормално дека ќе си збора шведски. Па ќе слушаш многу мешање на диалекти, на јазици. Знаеш шо една работа што ме бендисва, што луѓето во диаспората си го чуват диалектот каков што му бил ко замина. Пошто овде кај нас, од што се мешат диалекти, од што идат од градој во градој, во села, кој кај стигна, ојде, пепел е направен диалектот. По телевизиите се збора стриктно скопски, тек тук нешто литературно македонски, по некој вака исклучок што си го држи диалектот. И знаеш, попара се направени диалектите, се измешани, се малце заминати од тоа што беа. Јарно, ама луѓе што се заминати пред 20 години, кога ќе си одат негде, кога се вратат, си зборат исто како пред 20 години што си зборат. И пример, кога ќе дојде диаспората, има многу зборови што кога ќе ги слушнеш те враќат малце во детството. Само може се Се користат уште тек тук негде, ама претежно се изгубени од користење. Пример, наместо зборот после, голем дел од Македонијата велеше сетне. Пример, бев ваму и ваму и сетне ојдов ваму. И тоа во последно време скоро да го немам слушнато како збор. И пред некое време се наоѓаме со луѓе дојдени од Канада, ај да се видиме, кафе, ово, она, правиме муавет и брато збора и вели сетне. Знаеш, убо ми дојде кога слушнав. Иако јас лично не знам дали воопшто го имам речено тој збор. Ама го слушав често од луѓе. И после тоа го немам слушнато години. И сега кога го рече брато, бо, си викам, зборот кај излезе, човек. Прејак. И баш го прашав брато му, викам, веројатно се дружите таму со македонци, нормално. Има од различни градови луѓе или сте пример од овај регион негде? Не бе, вика, има од сегде, има од Битола, има од Велес, има од Скопје, од цела Македонија има. Вика, сите се супер, само тие скопјани некако поинаку не гледат, поинаку се понашат. Си викам, шо збораш, човек? Нити ова е роден во Македонија, нити тие се родени во Македонија. По потекло се само од Скопје, од Битола, од вамо таму. И без разлика што не се тука родени, пак од тука се понашат и таму. По, еј, неверојатна работа. Тој е тој македонски инат што го збораме, море. Исто друга интересна работа што имам приметено кај диаспората, што не знам на што се должи, ама многу ми е јако. Тоа што, на пример, луѓето што се родени тука, што подоцна во животот ошле некаде во диаспората, кои се вратат се исти. Значи ништо не е сменато, нормално годините што поминале, ама тој е човекот, тој е сурато. Арно, ама ако се заминати од мали, од бебиња, од деца, да речем, или ако се родени таму, ликоите му се многу поинакви, како посветли, како буквално како да се од друга држава. Са дали тоа се должи на исхрана таму, дали се должи на говорот, пошто нели со друг јазик растат, па поинаку се структурира лицето. Немам појма на што се должи. Не дека нема да си личат со родителите, фала Богу дека ќе си личат. Ама структурата некако се гледа дека не е од тук. Значи, ош поширок сокак и можеш да приметиш од далеку дека некој е дојден од странство. Збор да не рече ќе го приметиш. Сам добро, има и начин на облеквање, израз на лице, и се си има тоа, нема збор. Ама и само фаците да ги гледаш, пак се примети. Мислам, тоа не е ништо лошо. Баш напротив е супер мене ак ме најдете. И ние кога ќе одиме негде во странство, делиме, ама не знаеш колку делиме од луѓе. Вие може мислите дека не делите од толпата, ама се гледа дека не си оттам од километар, бе, ба. Е, пример, ој на било кој аеродром негде во свет. Значи, застани, опули се во народ. Ако не погодиш кој е македонец од далеку, вака фрлиш и го погодиш, еве ја. Најизгубени сме од сите. И ако не го погодиш македонец, кој е некој од Балканот ќе биди сигурно. Значи, нема промаш, брат. И тоа не е ништо лошо, нормално, ама сакам да речам, пошто сум го слушнал муаветот од странци дека не ми е јасно, вика, како ме познават, ќе одам на пазар и одма ми се поставува поинаку, други цени ми дава. Горе човек од километар се гледа дека не си од тук. Се гледа дека си попросветлен, ме сваќа? Суратите тука тие си. И уште кога ќе одиш и кога ќе му зборниш, кога ќе му замешаш малце со акцентот, ехе, здравја си го носиш. Оти, на пример, во диаспората зборат македонски, ама пошто во англискиот малце поинаку се структурират речениците и начинот на прашвање е малце поинаков, тонот уствари на прашвањето е поинаков, и тоа кога ќе го клаиш во македонскиот јазик звучи малце чудно. Оти, на пример, некои со кумбата го правевме ова на лабавото муавет. Има јазици што се звучно, структурно слични на нашиот, пример, италијанскиот исто се пиши, се чита, шпанскиот, начинот на кој прашват во Шпанија, можеш буквално го преведиш на македонски, и исто ќе звучи прашањето. Арно, ама тоа не можеш да го направиш со англиски. И затоа кога ќе збораш на македонски, ама тонот ти е прашален на англиски, звучи малце почудно. Дури да збораш чисто битолски, да речеме, без мешање англицизми, без ништо. И да сакаш, пример, моркови да си купиш. Со исти тон ќе прашаш на македонски како што би прашал на англиски, пошто така ти е навикнато во глата, ме сваќаш. Пример, на англиски би било: "How much for the carrots?" И на македонски исто ќе прашаш: "Колку за морковите?" А битолчанец како би прашал? Прво не би ни прашал, битолчанец знаеш шо прави? Легва на пазар и врти по тезгите да види прво кај се на ефтини цени. Мора еднаш да се сврти. После тоа кога ќе видиш кај се на ефтини, гледаш кај се посвежи вака од околу. И пошто нормално ќе те прашат на пазар, тоа му е работа. Бујрум, бате, повели, шо треба? Колку ти се овие морковите? 60, за тебе 50. Ништо. А свежи се? Свежи бе, бате, сега ги извадов од земја, сега ги извадов, ги тргнав сега пред 2 минути. Добро е, дај, дај едно кило. Значи, прашалната форма кај нас многу, многу не го повишва тоа. Колку е ова? По за накавга му е мени. Вие сте многу културни кога ќе дојдете и нагоре, вака со милост го прашва. Не, бе, ако прашаш со милост ќе ти спушти. А тој кутриот вај чека некој со милост да го праша за му лупни дупло. Тоа е исто јако пример. Ние тука купуваме кила, дај 2 кила, дај 5 кила, минимум е кило. Во странство луѓето си купуваат на парче, на грамо, дај 200 грама, дај 300 грама, знаеш, толку колку што му треба. Не да изнакупи еден тон да му скапва дома или да мора да ги изеде и да не скапва. Ќе му речеш дај 650 грама, готово, тука да знаеш дека сметката дојде. Там тоа глупо е малце, не треба повеќе се наплаќа на странци и такви некои глупости, ама знаеш како? Кој ме праша? Значи, следен пат кога ќе идите, кој сакате да купувате негде, треба сленгот да го научите од местото локално таму и македонскиот начин да го научите. Да прошеташ, да видиш, приврати се, тргни, застани, чекај, не е на првата тезга, за колку се овие, дај ми. Кој купва така, бе, бате? Сам добро, има и тука што купва така, ама пример ако се знаеш со тој што е на тезга, оди шо праиш, брат, како си, дај од тие крастајците. И толку решен проблем. Е, уште колку муавет има на ова тема. Ама бериќа, епизоди треба да се снимат од нешто, така. Така што толку од мене за сега, одморете малце сега по жешкото. Ќе се вратиме ние наредна епизода со уште од дијаспора. Договорено? Е, така. Ајде, сега поздрав од мене, имајте убав ден.